Почитувани, живееме во време кога нормалниот живот станува луксуз. Живеачката станува сѐ поскапа, а семејниот буџет е сѐ потанок. Кога е сѐ погласен крикот за оние кои не можат да ја платат струјата, маслото за јадење станува луксуз, скапите деривати недостапни, трпезите празни, и иднината за која ние младите сонуваме е недостапна. Не постои ниту трошка надеж за оваа влада. Затоа ова обраќање во име на младите на ВМРО-ДПМНЕ е обединувачко и ве повикувам сите заедно, за да искажеме незадоволството и неспособноста од оваа власт. Затоа велиме во еден глас: премногу е. Време е за промени, а промените сме ние. Да го направиме заедно пресвртот за подобра иднина и надеж во Република Македонија. Ве повикувам сите заедно на 18 јуни, пред владата да го поддржиме овој протест. Бензинска пумпа ДМД Оил.